Ако тишка здравствена состојба се две жени кои се здубија со повеќе од 80% изгореници на тилото во вчерашната експлозија во Комановското село Романовце. Едната е на возраст од 35, а другата од 50 години. Лекарите и натаму се борат за нивниот живот. Состојбата им е неизвестна бидејќи имаат животозагрозувачки изгореници по тилото. На одделението за интензивна нега во ургентниот центар згрижени се тројца од повредените. Тројца пациенти во моментот се хоспитализирани кај нас и тоа во единицата за интензивно лекување и тројцата се интубирани и тројцата се на механичка вентилација, односно на апарати за вештачко дишење и се во доста тешка и критична состојба. Уште тројца од повредените се лекуваат на клиниката за хирурски болести, меѓу нив има и бремена жена и дете. Лекарите објаснија дека изгорениците ќе имаат влијание и врз другите органи. Втората пациентка е 28 годишна пациентка со 25% опеченост на површината на телото, со втор степен изгореници. Кај неа отежнителна околност е тоа што е бремена во седми месец. Вчера е направен конзилиарен преглед од страна на гинеколог. Констатирана е состојбата на плодот. Меѓутоа, како ќе се одвие натаму ситуацијата, неблагодарна сега прогнози да даваме. Во вчерашната експлозија на плинска буца загинаа 4 лица, меѓу кои 3 дечиња на возраст од 8, 9 и 10 години. Вчера вечер почина и 59 годишниот маж кој беше сместен на Карил. Трагичниот настан во Романовце отвори низ за прашања какви плински буци се користат во домакинствата. Од противпожарната единица нагласуваат дека голем проблем прават несертифицираните буци кои на пазарот можат да се набавуваат по многу ниски цени, но истите се опасни бидејќи големи се шансите да се случи експлозија на буцата. За разлика од сертифицираните буци под притисок кои се далеку побезбедни и тешко може да дојде до експлозија. Од СВР Куманово си уште немаат информации која е причината за големата експлозија. Поради трагедијата во која животот го загубиа 4 лица, Општина Куманово утре прогласи ден на жалост.